Slobodno možeš da spavaš, ja se zezam, zato što sam videla da se ložiš, ja neću te diram onda više. Stvarno, nemam nikakvo loše mišljenje o tebi, mislim samo da si malo nezrela osoba i to je to. Ako tebi to smeta, ja tebi više neću te diram uopšte. Pa naravno da mi smeta, 100 puta sam rekao. Eto, neću više, obećavam, ovog puta te obećavam zaista. Ali neću te ubeđujem ako ti si ide kući da ostaneš, tvoj problem. Ne, nije da ne želim da ti idem iz leća. Iskreno, jedini razlog koga ja želim da idem kući zato što mislim da ti ne želiš više ovdje da me vidiš. Ja tebe baš gotivim. Uvijek kad te nema, ja uvijek dođem u sobu da vidim šta radiš. Iskreno, znači, brata mi, ja jedini razlog koga želim da idem je taj zato što se strah mi je da mi ti nešto ne uradiš. Zato što mislim da ti želiš da ja idem. Ja ne mogu tu radimo ovdje ništa, pravo da ti kažeš. Pa, ja imam ucak da želiš ti nešto da mi uradiš. Pa ja da hoće tu radim uradila, biti nema razlog. Jesi stvarno okej, mislim, ali tim tvojim ponašanjem ne znam. Mislim, znaš kako, Kristina, mene više ništa ne zanima. Ti vidiš kako se Manuel ponaša prema meni, a isto s druge strane, znaš kako sam ja... Sad sam da uzme toalet papir. Da li neko pere više zube? Ne, 6. put. Dujmi. Aj ovako. Smiri se. Ja ti kažem. Znači, kako mi je u tebi ovako? Znači, ti odgovarao se spredaš s ovom vanom. Preko dana. Okej, okay, mi, ali da. Ja jednostavno kad panem mrak i mene je strah kapio. Ama nima od što da ti bude strah, sve kažeš, ona nije zla osoba. Ma te šalim za neke stvari. Ona niti mislim ništa loša. Ona nikad niti napravila ništa. Osim toga što ti se oblaka gaki, na primjer, nije bitno. Ja zbira, što se sve za jebanci? Dobro, ali ja tu se prihvatam kao za jebanci. E da. Šta ti je loša uradila? Taj dan, kad si znala da sam dobila, stavila mi je jaje. Nebitno, ja sam iskulirala, veliki brat kad me pitao čemu je problem, ja nisam htjela da mu kažem. Dobro, otišla eto. Sam kod velikog brata i tražila sam lijekove, ništa nisam rekla u čemu je problem. I uvijek o njoj govorim tamo lijepe stvari. Čak sam i jutro pričala o njoj sve najljepše, ali jednostavno ja ne mogu. Kapiraš, Kristina, kad te strah od nečega. Ti si bila na polju, kako možeš, dama, kako možeš da pričaš o nekoj najbolje stvari koja se plašiš od njega? Ja to ne te razbiram. Pa zato što ja znam da ona nije loša osoba. E pa, ali, što se plašiš? Pa zato što ona, čim pane mrak, znači prema meni se ponaša drugačije. Ne, ista je. Te drka cijelo vrijeme, od sabah ili navečer. Ona ništa niti pravi. Navečer ništa niti pravi. Slušaj, bila si napolje, znaš da ja nikad u životu nisam uradila ništa protiv Manuela. Kad su ga svi odgurnuli i odbacili, jedina sam ja bila uz njega, jel tako je bilo? Ne znam kako gurnuli i odbacili, nije bitno nego... Niko s njim nije pričao. Ne znam. Nije bitno. Nego, ti mi kažeš da se plašiš od Jovana. Nima što se plašiš. Razbiraš, nije takva djevojka. Ona, očin, nima što da pravi, tuka se zeza, pravi za jebanci, ovo, ona, znači, jete vidi na Milanu namačka, metna patikite i site te ravati. Tignuma, ali ona tebe nima ništa da ti napravi. To se, jaj, zato beše zezanci, to je to, razbiraš, toliko, kraj. I ona te načeka tuka da ti se plašiš od tije raboti
И она намерно ти го прави тоа. За да се зеза со тебе. Свати дека она стварно нема никакви зло намери према тебе. Okay, стварно нема. И ти нема, ама нема чуја ти биде страх. Знам, ali не капирам ја тоа. Jednostavno, капираш кај тебе нечега страх. Да, разбирам, и ти има некој фобија од, не знам, затворен простор, ја имам од било што. Од затворен простор, од стари мушкараца и, например, Владимир зна. Ја сам причала с Владимиром на ту тему, ало поново. Капираш, поново ми то ради. Значи, бојам се, капираш кај се боеш нечега. Да, ама нема потреба да се плашиш од Јован. Нема потреба. У нас е девојка, она тука ништо не би ти направила на тебе, разбираш? Значи, прва работа ја гледаат луѓа. То не е пријатно некој да те гледа тебе, како ти напаѓаш некога. Што е многу нормално. Она е свесна за тоа. Она само се зеза со тебе. Вереш ти комагар? Што? Значи, стварно ти кажам, никој ништо нема да ти направи. Едноставно, ако не ти прија она така да се зеза со тебе, да се дркате, не се дркај ни од сабајле, ни на вечер. Искулирај. Ја ню искулирам 5 дана, она поново почне со мно лип. Не, Драгана, и ти се дркаш од сабајле со неа. А еве, чим падне мрак, добра, тебе ти смета. 3 дана не причам с њома, она поново. Капираш? Ништо, ја и кажав на Јована. Готово, крај. Остајте. А на крај крајава, ако не можеш никаква комуникација со неа, не прај му обети, тоа е тоа. Разбираш? Готово. Ако треба, не прај му обет со неа. Само, ајде ова да направиме, например, еве, шо ке правиме за ручек и такви некои зазанци. Такви некои ствари. А не за спрдање, за ова, она, дебела, ваква, таква. То ми не е крај. Смета. Крај. Е, па тебе ништо не ти смета? Од савајле си ти е кул која се зезаш што неа и се расправаш тука, седите се расправате, се сваѓате, сите тие ствари. Ама кога лекам да спавам, жена ми остави на миру. Ма намерно. Та научила дека се нервираш и намерно тоа ти прај. Ја, например, со Вики која се расправам, која се сваѓам, мене ми е она толку интересна како се нервира вака, вака, прај се треска, ја уште толку ја зезам. Значи ме провоцира да ја зезам. И ќе престанам еден момент. И тоа е тоа. Значи готово, крај. Нема чу да се плашиш. Стварно не можам да разбирам дека се плашиш од Јована. Само она си е девојка. Прва работа, втора работа. Она има на памет дека неја луѓе ја гледаат и текнува. Има луѓе што стварно им смета тоа. Например, како може девојкава вака и вака да се понаша со неизина другарка што живее 24 сати. Она си е свесна на тоа. Она ништо не би ти направила. Она вика, мене ми е интересно да се спрдам со Драгана. И стварно, она цело време, например, седиме наполја, ти лежиш внатре, небитно. Где? Где седиш? Оп, она ќе влезе внатре, за да види кај си, Драгана, и ќе ти викне. А чекај, ви сте хтели Мануела да поспи? Да. Мануела сакавме. Сакаме го посипаме, не да го посипаме, не овака он браме пишкај као демек. И премисавме да си ставиме онаква талк пудра и со конец вака да го галиме по фаца, да го плашиме, ама нема везе, се зезавме и после Јова рече, ај со вода вака ќе му правиме, пишкај се. И тоа е, а не тебе, воопшто тебе не. Па што е онда мене Владо за... Ако сте хтели Владо... Па те заебава, не биде први... Шо Владо? Прим Джорджи ти викаше, Драгана, така? А Владо мене заебава, зна да имам тај проблем, тоа ми не е јасно. Кој да проблем? Не, па да имам тај проблем, ја каза, аз тема обште немам контролу, ја... И не устанју сам сва што да урадим кад ме неко пробуди. Да, ама тука мораш да имаш контрола. За све. Ги знаеш правилата. И они ги знаат правилата. Да, али као да их не... Ги знаат. Ама они раз ужасно променени. Вируј дека